Многу сум среќен што сме собрани тука за да го обележиме стартот на изградбата на новата трибина на овој стадион, кој во себе носи толку успеси и историски моменти. Убедени дека ова трибина му недостасуваше на овој стадион, со многу задоволство се решивме токму на овој проект да ги насочиме средствата добиени од УЕФА за развој на инфраструктура. Трибината ќе биде според сите стандарди на УЕФА, која дефинитивно овој стадион ќе му го додадат тоа што досега недостасуваше. Благодарност до Општина Чаир за соработка во правец на заедничка реализација на овој проект. Чаир и ФК Шкупи заслужуваат да имат еден ваков стадион. Шкупи има богата историја во нашето првенство, затоа и заслужува ваков стадион за да продолжи да пише историја во него.